Почувани представници на медиумите, благодарам што не следите со дебатите кои ще ги отвараме во Македонија. Денеска сме во Штип, еден од најзначајните региони во Македонија, во источниот дел на државата посебно, да разговараме со работодавачите за актуелни прашања и проблеми кои што ги тангират и работодавачите и работниците. Сакавме заедно да ги представиме сите овие мерки од оперативните планови за активните мерки за вработување, каде што буквално ќе решиме едно прашање кое што станува се поактуелно во Македонија. Процентот на невработеност во државата официјално е голем, 22,4%, а работодавачите барат работници и тешко може да ги најдат. Од тука, државата мора да ја заврши својата улога, а тоа е да го препокрие тој гап, таа празнина, за да може секој да се најде внатре. Веројатно преку овие мерки кои што се алоцирани во државата од 1 милиарда и 45 милиони денари или нешто повеќе од 17 милиони евра, ќе можеме и текако многу да помогнеме на деловната заедница да најде работници, а работниците исто така да си најдат соодветна работа за која што секако ќе може да обезбедат екзистенција за себе и за своето семејство. Проблемот е меѓу другото преку процесот на преквалификација, преку можноста да луѓе кои што завршиле соодветно образование, но немат работа за тоа место, директно да ги преквалификуваме за работни места таму каде што треба. Државата тоа ќе го изфинансира комплетно и тоа е делот на моделите кои што се применуваат во Германија, во Швейцарија, во Австрија, познато дуално образование или слично. Целта е практична обука и тренинг, финансиран директно од државата, со стекнување на практично искуство и трајно обезбедување на работни места на работниците. Генерално тоа ќе реши проблем на работодавачите да најдат компетативна и квалификувана работна сила, а оние наши сограѓани кои што се невработени барат работа, но обично ја има таму каде што тие немаат квалификација, ќе можат да бидат квалификувани и полесно да најдат работа. Знаат граѓаните дека има недостаток на текстилни работнички. Знаат сите дека има недостаток на угостителски работници, келнери, кувари и други видови на угостителски работници. Заварувачи нема во државата. Има еден куп дејности кои што буквално се посакувани, платите растат, а сепак граѓаните невработени не ни се подготвени. Од тој аспект, верувам дека ваквите дебати, директно сознавајќи од работодавачите за микропроблемите кои што се случуваат натре, директно пренесени во јавноста, до владата, ќе бидат соодветно изнајдени алатки за нивно решавање. Од тука, тоа покажува дека социјалниот диалог мора да постои во државата, ако сакаме буквално да создаваме општество кое што ќе значи доволна мотивација овде да се гради животот, овде да се создава семејство и овде да ни остануваат и младите луѓе, а истовремено секако да ги почитуваме сите професии, сите дејности и да ги вреднуваме секој чесно заработен денар, дали е тоа делот на плата или е делот на добивка од делот на работодавачите, со взаемното почитување, со меѓусебни консталации кои што ќе значат создавање на општество каде што сите чинители ќе бидат активни, задоволни и перспективни, ќе можеме да создаваме Македонија која што сите ја посакуваме да биде нормална како сите западноевропски земји. Благодарам.